Пчелка е името на новата детска градинка, која денес свечено беше предадена во употреба од страна на министерот за труд и социјална политика Диме Спасов и градоначалникот на Гостивар Невзат Бејта. Топло добре дојде им посакаа дечињата кои од денес ќе бидат сместени во новиот објект. За отварањето на новата градинка ви посакуваме убаво да се чувствувате во нашите простори, каде ќе играме и ќе се дружиме. Идејата за изградба на нова градинка е од пред една година. Заради зголемениот број на деца, гостиварци тогаш на јавна трибина побараа од премиерот отворање на нов предучилишен објект. Градинката има капацитет од 120 дечиња, на површина од 380 квадрати, има четири училници, занимална кујна и додатни простори. Нашата цел е да ги следиме потребите и барањата на граѓаните од секое населено место и од секоја општина во Република Македонија. Наша должност е да помагаме и да реализираме проекти кои што се во интерес на граѓаните. Зголемувањето на капацитетот на детската градинка во Гостивар беше едно од барањата на граѓаните. Ние заедно со општината и со градоначалникот на општина Гостивар излеговме во пресрет и изнајдовме објект кој што може да се преадаптира, да се реновира и да се стави во употреба. За опремување на градинката потрошени се 4 милиони денари, средства кои беа обезбедени од ресорното министерство и од гостиварската локална самоуправа. Вложивме тука близу 4 милиони, општина 2 милиони 800 денари и министерство милион и 200 денари. И сега имаме направено добри услови со новата градинка, кај ќе се едуцират 120 деца. Ова е седма градинка која годинава е отворена во земјава. Се планира отварање на уште пет. Покрај градинката, министерот најави реконструкција на подрачното одделение на Центарот за социјални грижи. Станува збор за седма по ред инвестиција или пак градинка која што ја отвараме оваа година во соработка со општините широм државата. Учествувавме како министерство во набавка на најголем дел од опремата, додека пак општината исто така учествуваше со средства за адаптација на објектот и за доопремување на истиот. Во Гостивар до денес имаше две градинки. Тие биле изградени во 1968 година. Искрено од срце сакам во овој момент да се заблагодарам на градоначалникот на општина Гостивар, на нашето Министерство за труд и социјална политика, кои несебично ја подадоа раката и се надевам дека над 80% од листите на чекање ќе бидат задоволени. Во јавната установа Детска радост згрижени се 540 дечиња. Заради ограничениот број, секоја година се правеше листа на чекање. Годинава на неа има 145 деца, но со отварањето на новата градинка оваа бројка ќе се намали за 120. Од раководството сметаат дека ќе изнајдат решение и за останатите 25 дечиња.